Децата се најголемото богатство, гордост и еднина. Сите имаат еднакви права и на сите треба да им се даде необходната подршка и еднакви можности. Одговорноста за децата е на целата заедница. Светот останува на нив и представува предизвик да ги научиме да ги спознаат вистинските вредности во животот и да им дадеме сила да истраат и да успеат во овој свет. Беше речено на манифестацијата што по повод приемот на децата во детската организација се одржа на летната сцена на Центарот за култура. Првачињата ги научија своите права, а ја дадоа и заклетвата со која се обврзаа дека ќе учат вредно и ќе бидат добри и послушни ученици. Тоа е една организација која што ги сближува сите ученици, која што ги тера да ги работат оние добри работи, да се грижат најпреми за учењето, да се грижат за редот, да се грижат за дисциплината и ние како општина се вклучуваме во истата. Ова е еден голем ден за нашите најмлади и забележуваме дека сите се со насмеани лица, сите едва чекаат да заеднички ја кажат заклетвата која што следува. По возрастните другарчиња, учениците од основните кочански училишта за нив подготвија приредба, а возрастните ветија дека ќе ги почитуваат правата на децата, затоа што само на тој начин може да се очекуваат здрави и среќни деца. Инаку со оваа и со други активности беше одбележена неделата на детето, што традиционално се прославува секоја прва недела од октомври.